Огнило. Еден војник кој се враќаше од војна, одеше кон родното село кога на патот сретна една вештарка и која му рече: војнику храбар и млад, гледаш ли дрвоно има дупка, не баре склад? Ке сакаш ли ти моето огнило да го најдеш таму кај што се скрило? Ми падна во дупката, ете сега, а внатре злато има, не е шега. Златото можеш да си го земеш веднаш, само врати ми го, она што веќе го имав еднаш. Веднаш, бабичке, огнилото ќе ти го најдам, одговори војникот делумно од љубезност, а делумно или малку повеќе поради тоа што му се допаѓаше идејата за златото. Па така, тој се спушти во стеблото. На дното во ходникот имаше 3 врати. Војникот ја отвори првата врата и најде куче со очи големи колку филџани за кафе, кој седеше на ковчег препун со бакарни парички. Младиот војник ја посла на потот магичната престилка што му ја даде вештерката и го стави кучето врз неа. Песот остана мирен како кип. Додека војникот си ги полнеше джебовите со парички, зад втората врата имаше куче со очи големи колку воденички камења, кое седеше врз ковчегот пон со сребреници. И тука младиот војник ја посла престилката и се награба од сребрените парички. Тој ја отвори и третата врата и пред него виде куче со уште поголеми очи кое седеше врз ковчег со богатство. Со помош на итрината со престилката, војникот успеа да го отвори ковчегот и во него најде купишта златници кои блескаа како сонцето. Си го наполни ранецот со злато и беше толку воспуден што ќе заборавеше на вештаркиното огнило, кое ако не го беше видел случајно како лежи на подот, ќе го заборавеше. Го зеде, а потоа пресреќен се искачи по стеблото и излезе. Кога вештерката го виде војникот како излегува од огнилото, незините очи толку многу засветеа што војникот стана сомничав, па ја праша: што е толку посебно ова огнило, што го сакаш по секоја цена? А што ти е тебе, гајле? Ајде дај го ваму, му одговори старицата нестрпливо. Што ми е, гајле? Е, тогаш ки си го задржам за себе, и одговори и избега со огнилото заедно со се друго. Бидејќи тој никогаш немал кој знае колку пари, сето тоа богатство му удри во глава. Наместо да продолжи кон родното село, тој се упати во градот каде што живееше раскошен живот, обкружен со подлизурковци и ласкавици. Еден ден, тој разбра за една убава принцеза која нејзиниот татко ја чувал во кула, зашто според едно старо пророштво и било пишено да се омажи за обичен војник. Заинтересиран, младичот се обиде да дојде до неа, но не успеа. Живеејќи во сиот тој луксус, наскоро војникот остана без кршена пара и без ниту еден пријател. Една вечер тој го искористи огнилото за да си запали оган и во истиот миг пред него се појави едно од кучињата што го виде во стеблото. Ви стојам на располагање, господару мој, му рече кучето. Вчудо невиден и воодушевен, војникот не се двумеше да му побара многу златници. Одеднаш, тој веќе не беше сиромашен и сам. Сепак, не беше среќен зашто му беше одземена една желба. Ох, колку многу сакам да се сретнам со принцезата. Па така, тој го зеде огнилото и побара од кучето да му ја донесе девојката која што ја чуваат затворена во кула. Кога кучето се врати со заспаната принцеза на неговиот грб, војникот се заљуби бескрајно во неа и не можеше да се воздржи да не ја бакне нежно. Потоа кучето ја врати назад во кулата. Следното утро, девојката им раскажа на своите родители за она што таа мислеше дека е сон, а тие загрижени им наредија на стражарите уште подобро да внимаваат на нивната ќерка. И покрај тоа, истата вечер кучето успеа повторно да ја однесе од замокот без да биде забележано. Поради тоа, кралицата реши да сошие джепче во ноќницата на принцесата и да го наполни со зрна јачмен. Следната вечер, кучето се врати по принцесата, а трагата која ја оставаа зрната јачмен што паѓа од малото дупче од джепчето, ја одведоа кралската стража право до куќата на младичот. Кога го одведоа пред кралот да си ја добие заслужената казна, војникот го удри огнилото 3 пати. Во салата се појавија не едно,
туку сите 3 кучиња со огромни очи. По наредбата на нивниот господар, те им се нафрлија на кралот и на кралицата, соборувајќи ги наземи, со нозете во воздух, додека кралската стража, преплашена од